Виничани кои живеат на сите страни на светот во недела на 5 август ќе се соберат на едно место. Втора година поред ќе се одржи средба на иселениците во виничкото село Драгобраште. Средбата е закажана на манастирот Свети Спас, а поканите се сите иселеници од Источна Македонија, но и сите останати жители на регионот. Да се сретнеме, да се видиме луѓе со кои се имаме подзаборавено. Значи, главната цел на средбата е таа. Ние, кога дојдеме од странство, обично се видуваме со наши роднини, одиме на одмори. Ова е една убава можност да се сретнеме со луѓето кои повеќе време ги немаме видено. Значи, главната цел на средбата за сега, оваа година, како и предходната, е од забавен карактер и пред се дружење. Средбата е организирана од Сдруженијето Il Ponte di Pietra, која е Сдруженија на иселениците од Италија. Истото функционира од 2011 година и е главен организатор на настанот. И оваа година, исто како и лани, Сдруженијето донира ручек на сите присутни на средбата. Значи, ручекот е бесплатен со донација од наши иселеници дел и дел од самото Сдружение. Гостите во недела ќе ги забавува македонскиот пејач Јордан Митев, а организаторите очекуваат уште помасовна посетеност од минатата година. Според податоци на Сдруженијето Il Ponte di Pietra, во делот на Пиемонте во Италија, живеат над 6000 граѓани од Делчево, Берово, Виница и Кочани.